Општина Кочани ќе субвенционира набавката на инвертер, клими уреди и печки за пелети, за што сопствениот буџет ќе издвои 600.000 денари. Согласност за финансиската поддршка даде и Општинскиот совет, при што максималната поединечна сума за секој барател ќе изнесува 10.000 денари, според принципот прв дојден, прв услужен, се до исцрпувањето на планираните средства. На 31-та седница, на чиј дневен ред меѓу другото се расправаше и за ваквиот предлог, беа дадени и други ставови за тоа како да се намали или спречи загадувањето на воздухот, а имаше и критики за предложената мерка за субвенции. Сметам дека со овој потек многу наши сограѓани ќе се решат да го променат начинот на грејење во оваа нова престојна грејна сезона, со што ќе допринесат за намалување на загадувањето. Можеби и јас сметам дека ова 600.000 денари се малку средства за субвенции, но се надевам дека ова е само еден почеток и мал чекор на општина Кочани во зачувувањето на животната средина. Вкупно може да субвенционираме 60 граѓани на општина Кочани. Со ова популистичка мерка нема ништо да смене за здравата животна средина. На сите ни е јасно. И бившиот градоначалник да бидам самокритичен, бившиот градоначалник на Скопје Коци Тренарски правеше вакви политички мерки, па Скопје е најзагаден град во моментот во светот, во трите најзагадени градови. Сметам дека исто не само ова и следната година општината треба да даде субвенции во овој дел, бидејќи од оваа работа корист ќе имаме сите граѓани. Значи воздухот кој што го дишеме, ќе го парафразирам колегата Димитров, го дишеме и ние и вие и сите други. Од тај аспект, значи и намерата и интенцијата треба да ни биде дека сите граѓани кои што се греат на дрва, ќе треба да размислуваат во иднина да го сменат начинот на грејење. Многу поголема ефикасност и на поголемо задоволство на граѓаните секако ќе најде оваа мерка, ако се спроведе, значи некој филтр да се обезбеди на поранешна целулоза отколку ова. Различните ставови околу предлог мерката за субвенција ја загреја атмосферата во салата на Советот, па дискусијата проложи во насока за наоѓање други начини за намалување на загадувањето на воздухот. Мислам дека ова не треба да го игнорираме оваа предлог мерка, него баш напротив треба да се заложиме, како што беше и тука и од дискусиите, во наредниот период да се зголемува сумата на средства која што ќе се издвојува за оваа намена. А инаку што се однесува до филтер, ние не можеме да даваме пари, да ставаме филтер на приватна фирма, да ја ставаме филтер. Јас сум за тоа да се заложи максимални напори да направиме, да, како што беше со геотермалната вода, максимални напори да направиме, ја и пред некој ден на градоначалникот му предложив, да направиме максимални напори да се тамо реши тој проблем. Па не знам, со секакви средства да ги користиме, и популарни и непопуларни. Печките на пелети се многу поеколошки. Без разлика што колешката спомна дека нема сигурни научни истражувања. Меѓутоа, знаејќи ги некои параметри, можам слободно да кажам дека печките на пелети помалку ќе испуштаат гасови кои се штетни за човековото здравје. А што се однесува до инвертер климите, тука немам двојба, мислам дека тие се комплетно еколошки и ова сето го сватив како пилот проект во оваа година, за да знаеме како да се однесуваме со субвенционирање во наредната година. По овие дискусии следуваше објаснување кои граѓани ќе можат да аплицираат за субвенции, а имаше и предлог да се издвојат уште 600.000 денари за регулирање на градската депонија кај Бели, односно за носење земја за нејзино затрупување. Секој градежна парцела која се прочистува, патишта што се градат, се што се вади земја, се носи право на депонијата. И тука, мислам дека соедно ќе се сложиме, дека ова депонија не почна вака да чури од моје време, чури 10-20 години, тоа не е изговор, спремен сум да направам и да преземам се што ќе каже еден проект да го спречиме овој горчив проблем на граѓаните на општина Кочани. А климите
и сето оно друго што сакаме да го помогнеме, дозволете да видиме дали ќе даде ефект. Еве, ако не почнавме ова, денеска ќе зборувавте каде ви се субвенциите? Даваме субвенции, зашто давате субвенции? Не даваме субвенции, зашто не дават? Па и како да ви погодиме? Значи, дајте да бидеме искрени. Реков дека сме спремни не само овие 600.000, него колку ќе се пријават, толку да субвенционираме, ќе направиме уште една измена за доброто на сите граѓани. Нема никаков проблем. Стравот наш е да предвидиме повеќе средства, ќе биде лоша на крајот на годината сме реализацијата на буџетот, ќе ни останат средства, а негде можеби ќе ни фалат. Затоа одевме внимателно, а спремен сум, еве, давам збор на првата наредна седница да ја прошириме и да ја зголемиме оваа ставка. Предлогот за дополнителни средства од 600.000 денари за носење земја на градската депонија не доби подршка од мнозинството советници. Со 14 гласови за беше усвоен предлогот за субвенционирање на граѓаните кои ќе купат печка на пелети или инвертер клима уред.